Првиот уписен рок за Штипскиот универзитет помина добро. На некои факултети има и двојно повеќе кандидати од предвиденото, поради што универзитетот размислува и за проширување на квотите. Факултетот за медицински науки, факултетот за туризам и бизнис логистика, некои факултети како што е факултетот за образовни науки веќе ќе побара проширување на квотата заради одредени специфики. За да излезе во пресрет на сите со желба за студентски индекс, освен што ќе се прошируваат квотите, ќе се намалуваат и бодовите за прием. Кандидатите кои што аплицирале на Факултетот за медицински науки се под квотата со 80 поени. Исто така се разговара во текот на деновите да бидат примени на универзитетот, но и кандидатите кои што се под 40 поени, таа одлука е веќе променета и сите кандидати исто така ќе влезат во опциите кои што си ги избрале самите студенти. Сепак, на добар дел од факултетите, бројот на студенти е далеку помал од предвиденото. Шанса за пополнување на слободните места универзитетот гледа во вториот уписен рок, кој започнува на 25 август. 25 и 26 август е и пријавување за вториот уписен рок, тоа е многу важно да се потенцира сега за сите заинтересирани кандидати или за сите кандидати кои што го испуштиле првиот уписен рок или од различни причини планирале да конкурираат на универзитетот во вториот уписен рок. Универзитетот ја отвори електронската платформа и веќе од вчера функционира електронското пријавување за кандидатите во вториот уписен рок. Има доста заинтересирани кандидати. Пријавувањето ќе иде на истото место како првиот уписен рок. Инаку, во првиот уписен рок УКД пополни околу 1700 слободни места од вкупно 5000 предвидени.